бидејќи мнозинството нема слух за сите препораки од страна на Европската Унија и сакаме да бидеме, ако сакаме да бидеме легалисти и формално правно да ги гледаме работите, сакам да ви напоменам дека немате створено деловнички услови за работа по однос на овие точки. Сакам да ви напоменам тоа, бидејќи конкретно во членот 125, во ставот 1 вели: „Предлозите на законите и другите акти ги разгледуваат матичното работно тело и законодавно-правната комисија.“ Во ред. Ставот 2: „Предлозите на законите и другите акти можат да ги разгледуваат и други работни тела, заинтересирано работно тело.“ Почитувана колешке, со самото ставање на европското знаме, а знаеме дека и заинтересирано работно тело беше Комисијата за европски прашања. Во ставот 3 вели: „Матичното работно тело зазема став по мислењата и предлозите на заинтересираното работно тело. На седницата на матичното работно тело на која се расправа за мислењето на заинтересираното работно тело се поканува и претставник на заинтересираното работно тело.“ Ние до почетокот на седницата ниту имаме добиено, односно мислења и предлози од заинтересираното работно тело, ниту со тоа се создадени деловнички услови за да се работи по тоа. Затоа барам да ја прекинете седницата до создавање на услови, односно деловнички услови за работа по однос на оваа точка. Мислам дека забелешката е коректна, ќе ја проверите и барам по истата да постапите и да можеме заеднички понатаму да расправаме, иако не сакавте да ја тргнете точката од дневен ред, уште еднаш ќе повторам, злоупотребувајќи го европското знаме. Ова е конкретна одредба за непостоење на деловнички услови за работа по однос на оваа точка. Ви благодарам.